и се враќаш овде да живееш, тоа е друго. Да заминиш оттука и да не се вратиш, 20, 30, 40 години си живеел таму. Тоа е друга приказна. Не знам за тоа точно како е законот, но сепак тој што ги заработувал парите во странство, ако привремено работел. Тука е проблемот. Не го знам добро законот, не го имам прочитано, не можам да го коментирам, но пак ќе кажам, ако се иселил од државата, тоа е друга приказна. Веќе тој живее во друга држава, тогаш нема што да го оданочуваш. Така. Но, а пак ќе кажам, зависи од законот и ако мене ме прашаш како закон треба да донесеме, тоа би ти рекол дека треба да се оданочуваат овие привремено што работат во странство со една символична цена, бидејќи, извини, символична процент, бидејќи ние тие луѓе ги избркавме да одат да работат. Знаеш дека секои три месеци од Македонија одат луѓе да работат во Германија. Страшна работа. Бидејќи Европската унија ти дозволува 90 дена да седиш во Европската унија, ако не си европеец, и да излезеш 90 дена. И така си прават. Еве, зборувам чисто за Германија, имам информација. И тие луѓе одат таму, заработуваат, пример, не е битно колку заработуваат, и тука доаѓаат, да, треба да се оданочуваат, ама на символична цена. Мислам процент, затоа што ние ги избркавме тие луѓе. Но како тоа ќе контролираш,